Виница од јапонската влада бара пари за реализација на два проекти од областа на образованието. Аплициравме, разговаравме со амбасадорката, аплициравме на нивниот повик во делот на образование, посебно за реконструкција на кровот во Основното училиште Никола Парапунов. Разговаравме заедно со амбасадорката и за помош за реконструкција на училиштето Гоце Делчев. Поддршка на виничките проекти градоначалникот денеска побара и од јапонската амбасадорка која дојде во посета на општината. The mayor explained about your city and villages. Ми беа презентирани можностите на вашата општина како основа за идна соработка. Јапонија е насочена да помогне за подобрување на состојбата на луѓето во различни држави. The future projects. Дел од агендата на амбасадорката беше и отварањето на изложба на дела на јапонска графика од мајстори на дрворез од периодот на 17-тиот век. Тоа е една древна јапонска техника на изработка на графики, која што практично се заснова на изработување на дрворези. Првите дрворези кои што биле направени во крајот на 16 и 17-тиот век биле монохромни. Ова е исклучително ретка можност за промоција на древниот јапонски дрворез надвор од Јапонија. Значи, оваа изложба е несекојдневна од тоа што, од причина што ние немаме често пати можности да гледаме дела на уметници од други земји, еве како на пример што е Јапонија, за прв пат имаме изложба во Македонија со дела од автори од Делата кои беа изложени во Виница се сопственост на Музејот на град Скопје, а подарок од првиот почесен конзул на Јапонија во Македонија, доктор Коста Балабанов.